Во рамките на одбележувањето на 4 декември, Денот на лицата со телесен инвалидитет, се одржаа и 18-тите републички литературни средби во Кочани. На конкурсот распишан од Мобилност Македонија, жири комисијата додели осум награди. Од нив, првото место и беше доделено на Соња Ѓоргиева од Мобилност Скопје со литературната творба „Мојот лик во кал“. Второто место и припадна на Билјана Димова од Мобилност Гевгелија со литературната творба „Чудна ноќ“ и третото место го освои Ана Дедова од Мобилност Кочани со литературната творба „Забранета љубов“. Осумте најуспешни литературни творби добија пригодни награди што ги обезбедија Општина Кочани, Жанет Експорт и јавната општинска установа Библиотека Искра. За трите првопласирани литературни творби, наградите беа доделени од страна на Мобилност Кочани. На оваа манифестација пред голем број присутни учесници и посетители од повеќе градови на Македонија беше промовирана и книгата „Охридски бисери“ од Ана Дедова, член на Здружението